седмофинале за Вардар. По пета титула Брест некако е таличен. Твој коментар е после 60 минути со Мешков. Ние сме многу среќни затоа што играме кој седмиот финале, да, и дојдовме да победим во овој турнир и сакаме да покажеме да наша форма таа оди во нагорна линија и многу сме среќни затоа што беше тежок надпревар и секогаш кога играеш на гости така, али од тога повеќе сладка кога добиеш таков надпревар. Утре доаѓа Загреб, како против нив? Како секогаш на победа и знам тешко да играш со една екипа три пати за две недели, али нам сериозно нема разлики со кој ќе играме, ние сме сакаме да победиме утре. Знаеме да ќе биде веројатно исти надпревар како денес. Секој финале она тешка, али ќе видиме. Имавте повеќе време да се подготвувате за Загреб со оглед на тоа што игравте во Лига шампиони, ќе биде ли предност тоа за Вардар? Таква предност има и у Загреба, кој сигурно се спремал исто тако како и ние, али мислам да утре сила, карактер дојде на прв план.